Почитувани граѓани, почитувани представници на медиумите, вечерва со граѓаните на аеродром, меѓутоа и со раководството на Министерството за внатрешни работи и секторот за внатрешни работи во Скопје, сме овде на терен помеѓу граѓаните на општина Аеродром, заради тоа што сметаме дека токму принципот на кој што работиме, а тоа е МВР за граѓаните, треба да го покажеме и во практика, и на иницијатива и на граѓаните, и на пратеничката Николова, направивме дополнителни планови за зголемување на безбедноста низ општина Аеродром. И на тој начин практично сакаме да го сочуваме јавниот ред и мир, превентивно да делуваме пред се кон помладите граѓани и секако да ги спречиме сите можни појави кои што ќе допринесат за нарушување на јавниот ред и мир. И тоа е наша првенствена задача. Исто ова го работиме и на територијата на општина Центар, таму каде што фреквенцијата на луѓе е поголема и таму каде што има можности за поголеми инциденти, проблеми и така натаму, а нашата цел е секој дел од градот Скопје да го направиме навистина безбедно место за живот. И впрочем сите оние меѓународни институции кои што ја позиционираат Република Северна Македонија како една од најбезбедните земји на Балканот, тоа не само да го одржуваме, туку и да го подобриме во наредниот период. Благодарност и до сите кои што се тука вечерва, благодарност и до представниците на општината Аеродром, заради тоа што ова сепак го работиме заеднички и од интерес на граѓаните. Ако тргнуваме од фактот дека токму тој принцип community policing кој што е важен или работење со заедницата, зголемувањето на довербата на граѓаните кон полицијата, тогаш е ова во најдобро светло прикажано. И затоа и во наредниот период ќе продолжиме активно. Вие знаете дека работевме по оперативната акција Безбедно лето целиот овој период. Сега продолжува повторно со активност по оперативната акција Безбеден град, кои што даваат извонредни резултати. Статистиката покажува дека во овие 8 месеци од 23 година имаме за 11% намалување на криминалитетот и зголемување на откривачката дейност за 4%. И секако дека тоа е само заради добро стратешки поставени приоритети на Министерството за внатрешни работи и огромната активност која што ја преземат полициските службеници. Сакам да се заблагодарам на сите полициски службеници кои што се на терен и кои што се грижат и нашиот живот, и сите настани, и се што имаме како случувања да бидат поминати во едно безбедно ниво, да го одржиме поволно јавниот ред и мир, да имаме безбеден сообраќај. И второ, да се заблагодарам на вас медиумите заради тоа што секоја од овие акции кои што ги работиме превентивни нема да бидат успешни доколку тоа не го пласираме заеднички до граѓаните. Така да можеби соработката помеѓу МВР и медиумите на најдобар можен начин покажува дека партнерскиот однос помеѓу сите нас, најмногу помеѓу граѓаните и македонската полиција, допринесува да се зголемува и безбедност. Министре, дали